Европскиот парламент бара преговорите на Македонија со Европската унија да почнат до средината на следната година. Мнозинството европратеници кои синоќа го изгласа извештајот за Македонија истакна дека земјата заслужува старт на преговорите, но ги подсетија македонските институции дека мора да го продолжат процесот на реформи. Известувачот за Македонија Иво Вајгл сепак подсети дека не само Македонија, туку и Европската унија треба да ги исполни ветувањата во евроинтегративниот процес. За ова е потребна инклузивна демократска атмосфера. Сите треба да соработуваат. Треба да се модернизира судскиот систем, да се почитува владењето на правото, да се создаде простор за слободни медиуми, да се заштитат новинарите и да се води ефикасна борба против корупцијата и организираниот криминал. На седницата на Европскиот парламент се обрати еврокомесарот за проширување Јоханес Хан, кој пред европратениците истакна дека земјата се врати на евроинтегративниот пат, ги почна уставните измени, процес кој според него мора да продолжи без одложување. Трите клучни реформи без кои нема почеток на преговорите за членство во Европската унија, според Хан се судските, разузнавачките служби и администрацијата. Комисијата во секој случај ќе продолжи да го поддржува реформскиот процес на секој начин на кој можеме, во насока да ја подготвиме земјата да ги почне преговорите. Затоа сметам и на поддршката од оваа институција да остане во иста насока и да испраќа заедничка порака за охрабрување на земјата и на нејзините граѓани. Представничката на австријското председателство Каролин Едстадлер, слично како и комесарот Хан, подсети на преостанатите реформи кои се потребни за почеток на преговорите и повика да се најде начин за да се обезбеди непрекинато работење на специјалното јавно обвинителство. Земјата надмина длабока политичка криза и дури во тешки политички моменти, владата презема тешки чекори да ја врати културата на компромис и пружи рака на опозицијата, покажувајќи искрена желба за реформа на инклузивен и транспарентен начин. Председателството со Европската унија од 1 јануари ќе го презеде Романија. Токму тројцата романски европратеници беа едни од најгласните дека Македонија заслужува почеток на преговори со официјален Брисел и изразија жалење што тоа до сега не се случило.